Добар ден. Централни вести на Канал 5 ви благодарам што сте со нас. Еве ги насловите. Преку мобилни телефони се договарале како да го извршат убиството. Обвинителството со детали за пукотниците во Штип. Тошковски состав. Гледаме една ефикасна реакција од страна на Министерството. Нов марш за ангелите во Кочани. Родителите бараат правда. Лекарите работат на рехабилитацијата на повредените. Мораме да имаме континуитет во рехабилитацијата. Ќе биде долготраен, некогаш може да трае со години. Системска одмазда и исклучување на албанците од институциите ќе ја прелие чашата. Ахмети со нови закани за дестабилизација. Kto janë t'i kthehësh politikave që sollën xhame xhak në gjithë Jugosllavinë. Како да се заштитиме на интернет? Младите поддржани од институциите бараат решенија. Апликации кои што ќе значат заштита на младите и по безбеден интернет на младите или по безбедно сурфање. Во Кочани заврши протестот на родителите на децата кои трагично загинаа во катастрофата што се случи во дискотеката Пулс. Во Кочани повторно екипата на Канал 5 Михајло Видимилиски го вклучуваме во живот таму и во централните вести. Михајло, да чуеме како помина маршот и какви пораки беа испратени од таму. Така е, Борче, се наоѓам овде пред зградата на јавното обвинителство во Кочани, во истата зграда каде што е сместен и основниот суд во Кочани, кои што се надлежни за водење за постапката за трагедијата во Кочани од дискотеката Пулс од 16 март, кога загинаа 62 лица. Протестниот марш кој што започна во 16 часот и 5 минути, наречен маршот за ангелите, заврши токму овде пред зградата на обвинителството, го организираа родителите, семејствата и најблиските на загинатите во пожарот во дискотеката Пулс. Започна од паркот на Револуцијата во центарот на Кочани, пошто сите се упатија кон трговскиот центар, поминаа покрај кафе-барот Класик, кој што е исто така во собственост на, како и собственикот што е на дискотеката Пулс, оттаму продолжија кон зградата на општината, за потоа да поминат кон полицијата, зградата на полицијата, каде што на сите овие места тие застануваа, молчеа, немаше никакви пораки во тој момент, никакви изјави и заврши токму овде пред зградата на обвинителството. Да видиме вдел од атмосферата како помина денешниот марш за ангелите. Така е, Борче, маршот, како што кажав, заврши овде. Можевме да видиме дека родителите ги носеа фотографиите од своите деца, од своите најблиски кои што загинаа во пожарот, но и транспаренти со пароли на кои што пишуваше "Бараме правда, инспекциите спиеле, децата не се разбудија, не чекај твоето дете да биде следно". Иако само молчење имаше пред сите овие институции каде што тие застана и немаше официјални изјави, сепак на паркот на Револуцијата, каде што и првично почна протестот, а потоа и дел од родителите, се извинувам, маршот каде што започна, а потоа и дел од родителите се упатија таму. Можевме да слушнеме и некои пораки, односно пораки во овој случај упатени кон судиите и кон обвинителите да внимаваат како го водат овој случај. Во продолжение да ги слушнеме. Пазите како ќе судите. Пазите како ќе судите. Ние ништо не тражиме од вас да судите. Само сакаме по една година за секое мртво дете. Тоа се 62 деца, 62 години, да ве подсетам. И по половин година за секое настрадано дете. Тоа се најмалку 115 години.
Така, Борче, како што знаеме, истрагата за овој случај ја води основното јавно обвинителство Кочани, меѓутоа делот предметот се води и во обвинителството за гонење на организиран криминал и корупција. Пред неколку дена државниот обвинител Коцевски рече дека се планира во законскиот рок, односно негде до средината на јуни да заврши истрагата и да биде поднесено обвинение. Денеска и министерот за внатрешни работи Панче Тошковски во однос на истрагата рече дека и понатаму се преземаат истражни дејствија и се сослушуваат сведоци кои што имаат информации за целиот овој случај. Во продолжение изјавата од Тошковски. Во рамки на истрагата се превземаат насоки по дадени нападствија од страна на јавното обвинителство. Колку што сум запознаен, се од страна на јавното обвинителство се сослушуваат одреден број на сведоци кои што се поврзани со кривично-правниот настан. И не би имал што да додадам во овој момент. Истрагата се уште трае, се собираат докази, се постапува по насока на јавното обвинителство. Што има нови моменти, јавноста од страна на јавното обвинителство ќе биде запознаена за сите оние чекори кои што ќе следат веднина. Така, Борче, ова беше изјавата на министерот за внатрешни Панче Тошковски. Ние денеска овде во Кочани имавме можност да поразговараме и со представници на интернет кампањата Support Кочани, кои што преземаат активности во насока на помагање на настраданите во пожарот. Се собираат донации, но имаат и некои други проекти кои што активно ги спроведуваат. Разговарав денеска со Љубомир Игнатов од Support Кочани. Во продолжение кратко од разговорот со него. Пробуваме да обезбедиме што е можно повеќе донации за повредените. Сметаме дека процесот ќе биде многу долготраен, дека кај некои лица ќе биде можеби и до година две, така и дека ќе биде потребно многу голема сума на средства. Конкретно има едни еластични како облики, така ги нарекуваат. Тие помагаат за закрепнување на лузните и избледување исто така, и тие се доста скапи. Пример, за една ракавица кошта околу процелно 100 до 1000 евра, зависно, и тие секој се прави според посебна димензија. И тука сметаме дека ќе треба многу голема сума на пари. Исто така, супорт работи и на младински центар. Така, Борче, тоа за сега би било се денеска овде во Кочани. Родителите на загинатите во оваа трагедија бараат целосна, неселективна правда и одговорност за сите инволвирани во овој случај. Студио. Михајло Видимлиски во живо од Кочани за последниот марш околу трагедијата. Ти благодарам. Остануваме на истата тема. Правиме индивидуализиран пристап за сите пациенти повредени во пожарот во Кочани. Процесот на нивно заздравување ќе биде долг и затоа покрај соодветна медицинска нега потребно е и трпение и дисциплина кај пациентите. Ова за Канал 5 го изјави Злате Мехмедовиќ, директорот на клиниката за физикална медицина и рехабилитација. Објаснува Мехмедовиќ. Многу брзо може да настанат тие контрактури и деформитети на екстремитетите, особено на горните екстремитети, каде што се најголемиот дел од повредите. И за да не се случи тоа, мораме да имаме континуитет во рехабилитацијата. Ќе биде долготраен, некогаш може да трае и со години. И секако дека тоа е непријатно за самите пациенти, кажав со целосно разбирање, затоа што знаеме колку време поминаа во болнички установи. Меѓутоа мора да се продолжи со процесот на рехабилитација, како што кажав, животот престои пред овие деца и имаме должност да им го вратиме апсолутно целосното функционирање кое што го имале пред да се случи трагичниот настан во Кочани. Во Македонија, во јавните здравствени установи не постои роботска асистирана терапија за горен екстремитет. Преговорите со фондот се завршени, имаме веќе позитивни најави од таму дека истата ќе биде одобрена. Во наредните месеци очекуваме да ја имаме на клиниката за физикална медицина и рехабилитација и да биде на располагање на пациентите од Кочани и останатите пациенти кои што имаат цереброваскуларни инсулти или дегенеративни промени. Шокантно е кога ќе слушате во македонските медиуми дека за прв пат по 20 години македонците управуваат со својата земја Македонија, бидејќи изминатите 20 години албанците владеа. Ова е морничаво. Али Ахмети со нови закани, овој пат од струга. Вели чашата на толеранцијата би можела да се преле. Si e mohon gjuhën, si hiq dëgjosin,
prej komunikimit që deri dje ka qenë në përdorim, sot s'është. Hiqet dëgjuesia nga pllakat orientuese të institucioneve të ndryshme shtetërore. Hiqet nga rrugët. A i shërben kjo demokracisë? A i shërben kjo orientimit, antarësimit vendit në Bashkimin Evropian? Asesi nuk i shërben. Sepse vetë Europa është që i respekton diverzitetet. Si mund të funksionojë një Zvicër me 4 komunitete dhe 4 gjuhë zyrtare? Nuk mund ka të funksionojë Republika jonë me 2 gjuhë zyrtare. Këto janë absurditete. Këto janë t'i kthehesh politikave që sollën xhame xhak në gjithë Jugosllavinë me mbi 300.000 njerëz të vrarë. Po si kthehen hera saj të kaluare? Pa ja përsëris edhe një herë. O rrit me keksa, unë jam rrit në kull që jo gjek. Штипското обвинителство донесе наредба за спроведување истражна постапка против 5 лица за убиството што ја потресе јавноста. Првоосомничениот се сомничи за делото убиство. Сите 5 лица се турски државјани, а веќе им е определен 30-дневен притвор. Според првичните сознанија, тие преку мобилни апликации се договориле со жртвата да се сретнат за наводно да ги надминат долготрајните недоразбирања меѓу нив. Мирјана Мирчевска-Јовановиќ. Основното јавно обвинителство Штип донесе наредба за спроведување на истражна постапка за 5 луѓе, поврзани со убиството во кафе бар во Штип. 21 годишникот како првоосомничен, како директен извршител на убиството и неовластено држање на оружје, додека останатите 4 се осомничени за помагање на сторителот по извршено кривично дело. Сите осомничени се турски државјани. Според соопштението на основното јавно обвинителство, постоело цело сценарио за убиство во кафе барот во Штип. Првоосомничениот 21 годишник на почетокот на месецов во Скопје од непознато лице за сума од 1100 евра купил пиштол со избришани податоци за модел и сериски број. Со истото оружје на 8 мај во вечерните часови во кафе бар во Штип, со умисли од безобзирна одмазда лишил од живот едно лице, исто така турски државјанин со престој во Штип, се вели во соопштението од обвинителство. Според обвинителството, преку мобилни апликации се договориле со жртвата да се сретнат за наводно да ги надминат долготрајните недоразбирања меѓу нив. Но по 15 минути разговор во угостителскиот објект, осомничениот влегол во тоалет и веднаш излегол, па на вратата која го дели отворениот од затворениот дел од кафулето, го извадил пиштолот и испукал неколку куршуми во правец на оштетениот, нанесувајќи му повеќе повреди, од кое подоцна починал. Останатите осомничени, 3 мажи и 1 жена, сите на возраст од 22 до 28 години, му помогнале да избега со автомобил БМВ, со кој управувала осомничената девојка и сите заедно се упатиле кон Скопје. Кај наплатната станица Миладиновци на автопатот Штип Скопје биле пресретнати и запрени од полициска патрола и се дале во бегство. При обид за бегство, возачот на возилото изгубил контрола и излетале од патот, откако удриле во еден од знаците. Министерот Точковски објаснува дека сите осомничени се уапсени. Министерството за внатрешни работи постапува координирано и ги превзема сите потребни действија за да можеме да ја гарантираме безбедноста како во Штип, така и на територија на цела Македонија. Сметам дека се тоа на кое што треба да се превзема од наша страна се превзема. Сметам дека Министерството за внатрешни работи апсолутно ефикасно делува при откривањето на секој криминал кој што е сторен на територија на Македонија. Гледаме една ефикасна реакција од страна на Министерството. 25 годишникот од Турција, кој беше застрелан, набрзо потоа починал и покрај обидите за да биде реанимиран. Нов инцидент и обид за убиство.
што ги направил турски државјанин. Инцидентот се случил рано утринава во Скопје. Основното јавно обвинителство Скопје донесе наредба за спроведување истражна постапка против 35-годишен турски државјанин, за кого постои сомнение дека сторил кривично дело убиство. Синоќа по полноќ на улицата Метрополит Теодосиј Гологанов во Скопје, во близина на клубот на пратениците, со умисла се обидел да лиши од живот друг турски државјанин. По претходна вербална расправија, тие почнале физички да се пресметуваат и си разменувале удари, од кои што оштетениот паднал повреден на земја. Во тој момент, осомничениот зел метален капак од шахта, со кој што повеќе пати го удирал оштетениот во главата. Додека оштетениот лежал на земја во безсознание, осомничениот продолжил да го удира со нозе по главата и по телото. Дури и кога на местото пристигнале полициски службеници, тој одбивал да престане со ударите додека не го совладале, со што на оштетениот му нанел тешки телесни повреди, поради кои што бил во животозагрозувачка состојба и бил хоспитализиран на клиниката за неврохирургија. Обвинителството за турскиот државјанин побарало притвор. Индија и Пакистан под посредништво на САД се договорија за прекин на огнот. Трамп задоволен од исходот на дипломатските напори. Од ВМРО ДПМН денеска на пресконференција кажаа дека Венко Филипче признал дека поседува златна виза за Дубај, која не била обична и истата ја користел за преговори со болница. Чиракот учи од мајсторот за лаги Заев. Во стилот на Заев денес едно, утре друго, но најважното кое што Филипче треба да го одговори пред јавноста е следново. Како се добива златна виза за Дубај за преговори? Впрочем, нели немал виза и сето ова што ние го говоревме претходно било пропаганда. Кои се тие преговори кои Филипче ги има спроведувано и во која фирма? Дали како партиски функционер, пратеник или пак министер? Која е приватната болница со која што Филипче има преговарано? А од СДСМ денеска обвинија дека наместо младински центар, во центарот на Прилеп имало сцени како што велат од хорор филмови. Ова е некогашната Виша економска школа, локацијата на која, согласно изборната програма на ДПМН и Борче Овчевски, требаше да се отвори младински центар. Но наместо младински центар, во центарот на Прилеп, сведоци сме на сцени од хорор филмови. Кој знае кое, поред од нереализираното изборно ветување и сцените кои ги гледате, се вистинската слика за 4 годишното владење на локалната власт на ДПМН. Излажани граѓани, изневерени очекувања, распаднати институции. Ана Миранда, европратеничка од Европскиот слободен сојуз, во обраќање пред утрешните избори во Албанија, му изрази поддршка на македонецот Васил Стериовски и ги повика граѓаните на Корча да гласаат за него. Dear citizens of the Korça district, on May 11th, you have the power to shape the future of your region and your country. I am Ana Miranda, member of the European Parliament, and I deeply support Vasil Steriowski, who is running for Parliament in the Korça district on the Socialist Party list. Vasil is not just a politician, he is a dedicated voice for all ethnic communities, a tireless advocate for justice, and a true believer in Albania's European future. As president of the Macedonian Alliance for European Integration, an active member of the European Free Alliance, he represents unity, progress and hope. Now, it's time to stand behind leaders who bring people together and fight for a better tomorrow. Vote for Vasil Steriowski, a vote for diversity, equality and European values. Vote for him. Граѓаните се почесто го користат интернетот за извршување секојдневни работи, од плаќање сметки до купување храна и работи за домот. Но дали знаат како соодветно да се заштитат од интернет измамите и како да се ги заштитат личните податоци во дигиталниот свет? Јорданчо Цветановски на темата.
Се повеќе луѓе го користат интернет просторот за различни потреби, од сурфање преку работа до онлайн пазарење. Сепак во неколку наврати, сајбер просторот ги покажал опасностите кои цело време ги демнат корисниците, различни измами, крадење на личните податоци и нивна злоупотреба. Но и покрај се, технологијата е тука да ги поврзе луѓето, а не да ги замени, да им го олесни секојдневието. А граѓаните треба да бидат едуцирани за тоа какви опасности има во сајбер просторот. Овој став го дели и министерот за дигитална трансформација Стефан Андоновски. Токму затоа денеска се организираше и хакатон Кликни безбедно, кој има за цел младите ентузијасти да развијат иновативни решенија на одредена тема или проблем во дигиталниот свет. Ке развиваат продукти, ке тестираат, ке иновираат во поглед на апликации кои што ќе значат заштита на младите и по безбеден интернет на младите или по безбедно сурфање. Така што се надевам дека ќе имаме квалитетен настан, имаме бројни учесници, преку 40-50 учесници поделени во различни групи кои што доаѓаат од цела Македонија. Групите се поделени по градови, по средни училишта од каде што доаѓаат. Ова се најдобрите кои што беа избрани. Би сакал да им посакам многу успех, многу среќа во тоа што ќе го прават денеска. Сите се победници. И професориот Финки велат дека е важно да се направат решенија со цел по младите, но и повозрастните побезбедно да го користат интернетот во своето секојдневие. Ние сме домакини на овој хакатон и Финки во континуитет внимава да работи на употреба на тие информатички технологии во подобрување на сите некои текови во јавноста и во... Искуство со коалицијата со ДУИ, која според него сериозно го нарушила имиџот на партијата. СДСМ е подготвена и за предвремени парламентарни избори доколку дојде до нив, изјави Филипче, кој даде оценка и за состојбите во владината коалиција. Таква коалиција која што не се темели на никакви вредности и нема никаква идеја и визија како да води државата напред, а за тоа сведочиме секој ден, но судена е само на една работа, а тоа е неуспех, прашање на време кога целата коалиција ќе се распадне. Ќе разговараме со сите политички партии, меѓутоа принципите на коалиција значат дека коалиционите партнери прво треба да се почитуваат, понатаму да се целосно согласни околу програмите кои што ќе ги ветиме на граѓаните, односно имплементираме научени лекции од претходните коалиции кои што на некој начин имиџот на СДСМ го оштети. Мицкоски се сретна со коалицијските партнери од Вреди, ден по тет-а-тет средбата со Таравари, која заврши без епилог, со најава дека разговорите ќе продолжат до крајот на месецов, до кога треба да биде познато какво ќе биде идното функционирање на Алијанса за албанците. Мицкоски претходно најави дека Таравари има две опции, или да остане во владата, или да соработува со ДУИ. И уште ова, Кроација осигурување вечерва го прослави 20 годишниот јубилеј. Директорот на компанијата Бобан Томески се заблагодари на довербата на долгогодишните клиенти и најави дека следните години ќе продолжат како лидери и ќе го задржат приматот најклиентски ориентирана компанија. Доделени беа и неколку јубилејни признанија, како и донација во една детска градинка. Јубилеј 20 години Кроација осигурување живот, друштво кое што по самостојувањето на нашата држава е прво друштво регистрирано за работа во класите на животно осигурување, од самите почетоци лидер на пазарот на осигурување на живот, се до денес, и како што изминатите години може да ги оцениме како доста успешни за друштвото, лидер на пазарот на осигурување по многу параметри, така и во иднина друштвото продолжува како лидер во сегментот на животно осигурување. Трендовите покажуваат дека покрај ризико осигурувањето и оние традиционални осигурувања, осигурувањето каде што финансискиот ризик го носат осигурениците, односно unit link продуктите кои што носат повисок принос за клиентите, ќе биде она некој тренд во кој би се движела индустријата за животно осигурување во иднина. Благодарам за вниманието. Пријатна вечер.